Во општина Маврово Ростуше, деновиве престојуваше првиот човек на Агенцијата за иселеништво на Република Македонија. Имено станува збор за одржување на една средба, интересна средба, по повод престојот на печалбарите во нашиот регион. Да проследиме информација. Во селото Жировница, општина Маврово Ростуше, се одржа средба со печалбарите, на која присуствуваше директорот на Агенцијата за иселеништво на Република Македонија, Никола Шалваринов. На средбата, заедно со Шалваринов, беше и Билјана Костова од секторот за култура и градоначалникот на општината Маврово Ростуше Медат Куртовски. Притоа, на средбата е оценето дека соработката на Агенцијата за иселеништво печалбарите од овој регион во странство е добра. Мене ми претставува голема чест да не само да посветам внимание, туку и да се заблагодарам на нашите иселеници, посебно од овој регион кој е традиционално, нели, печалбарски иселенички регион. И сакавме да поделиме поклончиња за новогодишните празници на најмладите од иселениците. Пакетчињата се со литература за изучување на македонскиот јазик и се надеваме дека со ова наше внимание, со ова мал поклон, ќе привлечеме внимание кон јазикот и ќе може да го научат подобро отколку што го знаат нормално. Генерално барањата на иселениците се многу човечки. Тие се многу емотивни луѓе кои што ја сакаат државата и они сакаат примарно внимание. Сакаат да имаат услови да научат кирилица нашите деца во странство, сакаат да знаат дека државата седи позади нив и ние се обидуваме преку Агенцијата за иселеништво се повеќе и повеќе да еволуира работата на агенцијата и да го посветиме вниманието кое што иселениците го заслужуваат. Да дојдеме тука да ги посетиме и да подадеме некои едукативни поклончиња на дечињата, кои што се најмала генерација на иселеници од Македонија и кои што сакаме, еве, да на некој начин да со тие поклони да го сочуваат јазикот, традицијата, обичаите и да си ја сакат државата и да го чуват она што е наше и надвор од Македонија во местата каде што се иселени. Пред се, значи, сакаме да ја зачуваме македонската култура надвор од Македонија, со тоа што акцент дадовме на најмалата генерација со печатење на букварчиња кои што ги донесовме тука, ги поделивме на дечињата, со цел во иднина да ги посетуваат наставите по мајчин јазик во местата каде што се иселени и да можат и понатаму да го чуваат јазикот и да пренесуваат на идните генерации. Денеска во посета на нашата општина е директорот на Агенцијата за иселеништво, господинот Никола Шалваринов. Ние и од порано се знаеме, имаме соработувано и целта на оваа средба е нашите иселеници кои што се на привремена работа во западноевропските земји да се запознаат лично со директорот, но и со активностите кои што ги презема Агенцијата за иселеништво, се со една цел да се олесни животот на нашите кои што живеат во западноевропските земји, особено во однос на изучувањето на македонскиот јазик во училиштата таму и преку нивните организации, но сепак и во однос на другите административни потреби кои што нашите граѓани ги имаат во западноевропските земји. По средбата во Жировница, директорот на Агенцијата за иселеништво, Шалваринов, посети други населби во општина Маврово Ростуше.